Статистиката е светла точка на нашето постоење, круг и код за нашето секојдневие, таа погаѓа во центар на нашето живеење. Денес ќе видиме зошто малите земји се среќни, да ја земеме Македонија на пример. Во Македонија има еден Боки, а во Америка има илјадници такви. Во Македонија има еден Васе, а во Русија има илјадници такви. Во Македонија има еден ваков, а во Кина многу се такви. Затоа Македонија е среќна земја. Тато, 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 падна снег, тато! Ах, драго дете, не се вели падна снег. Ти сакаше да кажеш падна смог. Дишете македонски. Ла, ла. Ла, ла, ла. Ла, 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 ла. Бидејќи редакцијата на Еднооки ги почитува законите на Република Македонија, некои наши илустрирани ликови веќе нема да може да се појавуваат во нашите скечови. А, абе, а, за мене ли збориш ли, бе? Еј! Па извини бе, дечко, не сме ние криви што освен со режија си се занимавал со драматургија таму кај што не треба. Вие сте? Јас сум субститут, замена, алтернатива. Е, вака ќе бидеш посмешна. Абе, еј! Абе, еј! Абе, читате ли вие европски закони, бе, а? Абе, ние читаме македонски закони. Провинцијалци, бе, тоа сте вие! Провинцијалци! Селјачишта, бре, ало! Па можда сме ние селјачишта, али вие гарант сте бриселјачишта. И ти викам, Лелике, со фенер да ги бара човек, нема више смешни ликови. А јас па малце чачкав по огласи. Види го ова. Млада, атрактивна и работозовна водителка, од чистокрвно медиумско легло, со вистинско новинарско педигре, вакцинирана од идентитетски прашања, бара вработување во некоја успешна и комерцијална редакција. Абе, греото шо е без работа, али па нешто многу не ме возбудува. А бидејќи досега сте ме гледале само половина зад биро за вести, редно е да ме видите и цела. Ало! Ало, маче, ма вработена си. Е, викај ме Рок Пророк. А ти мене Дива Ива. Опа! Добро бе, баго една нехумористична. Абе, Нова година е, бе, еј! Бе, дајте нешто радосно. Жаре бебе, банко кебе, ти реков ми рече. Имаме новогодишна нарачка. Ма не нарачка, директива. Од почетокот на комунизмот па се до денес, ние сме секаде со вас. И ден и ноќе работиме напорно, за да ја исчистиме земјата. Среќна Нова година ви посакува Одвод и канализации. Е, па ова не е радосно и новогодишно. Е, ќе видите вие сега кај директорот. The problem with Greece is not just the name, it's the identity. The verdict in Hague cannot solve the problem with the name. Even if Greece abandons the interim accord, Macedonia must continue to negotiate with itself until it finds a solution to the problem with Greece. You have to know that circumcision can stop spreading of AIDS. The American embassy is a beauty salon for manicures, pedicures, and changing the state of itself. Your prime minister combs his hair to the back too much. The world is not a field for a cultural competition between nations, but a round planet for American competition with nations. First, you have to bake the chicken and then the rice. Директорот на Еднооки Ентерпрајз му го доделува орденот Ерван Фуере за сеприсутност на американскиот амбасадор Пол Вол. Директоре, директоре, ма имам проблем со вашиве сценаристи. Па Нова година е бе, мајко му стара, дај нешто новогодишно, ај ургирајте, молам. Добар ден, драги мои снешковци. На овој час ќе се договориме кој Снешко кај ќе оди. А, гледам, пак еден ми фали. Јуху! Hello! Тука сум! Се кријам во плакар! Снешко Пешко, седи доле. Треба да почнеме. Оп, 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 што гледам ја, некој не сака да носи тенџере. Команданти Снешко. Ја валда нечу. Јас си го имам шлем и сум ги бацил и метле и мроков. Мене у традиција ми е бе золја и динамит, море. Смири се, команданти Снешко, молим те. А јас, професоре, не сакам да се викам Снешко. Јас сум друга нација, молим те. Сакам да се викам Снешко Торбешко. Знаете дека секој тука може да се вика како сака. Ама гледам, имам и некој нов. Јас, професоре, се викам Снешко Грешко и роден сум во Велес. Драго ми е што дојде во нашето убаво школо, Снешко Грешко. Професоре, професоре, овој Снешко Пешко ме пипка под клупа. Снешко Удбарешко, престани да ги кодушиш другарчињата. Команданти Снешко, тука више не се пуши. Е, валда се пуши, има да го пушим ја кај што очу. Команданти Снешко, вака не се практикува демократија. Е, валда вака да ти кажем, ја не практикувам демократија, ја очу џемократија. Ој, куш. Е, не ми е радосно, значи тапа е скроз, ма не ми е радосно, ич не ми е новогодишно радосно. А, има да го информирам газдата за ова. Тие сакаат да ве напикаат во клубот, каде што само тие ќе земаат огромни плати и од нормални луѓе сакаат да ве претворат во брисаљачишта, а таму ќе ви биде укинат суверенитетот, крвните зрнца на секоја држава. Ќе ви биде избришан идентитетот, затоа што како Македонци не ве примаат. Ќе ве тераат да мислите дека бомбардирањето на други земји се вика демократија. НЕУ ЕУ, проект на владата на контрабанда. Ма дај, човече, цела меѓународна знае дека сте вие евроскептици. Па ЕУ е елитен клуб, бе. Абе, со Романија и Бугарија ептен елитен. И со нив у елита, елитно ќе ги отплаќаме долговите на Грција. Ето како моја деца знаат шта е маркетинг. Царе, каков маркетинг, бе, какви баклачи? Абе, дај ги да видиме малку радосни новогодишни скечеви. Пошто си мој омилени лик у мој серијал, Динго де Лаурентис има да ургира. Хало, Рок Пророк, имам сценарио за тебе. А сега да видиме зошто статистички малите земји се несреќни. Во Европа има илјадници евроскептици, а кај нас само еден. Или обратно, во светот експертите се експерти, а кај нас сите се експерти. Аман бе, Бокице, мешашадица. Па цело време се расправам со статистичари и за Нова година и со бројки да си поминам. Ма ме деконцентрираш во правење елка за сајмот на откачени елки. Ама елка. Шо ма ама елка? Не гледаш дека сум ја опремил со реформи, странски инвестиции, преодби во 100 и кусур чекори? Се вика Елка Збунарџик. Добре дојдовте на сајмот на откачени елки. Ова моево не е елка, али ви гарантирам дека откачува. Е, па, ајде да почнеме. Е, шо е ова, бе? Шо е, бе? Елка, бе, чор! Елка од реплики, говори и амандмани! Аман, ај се мани? Шо бе, аман? Кој да се мани? Џани! Пс, бушова! Абе, елка, бе, келово нешто? Абе, еј, еј, викам, еј! Е, ако не може да бидам лик у цртан филм, елка ќе бидам, елка! Да ми се фатите за лампионите, разбра? Леле, море, види, види што сум среќен, сум го кител елка со петарда, со пиратка, со динамитка, со све. Ова ли е елка, бе, џанак ни еден? Ајде видам како свети! Не, немој, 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 што радиш, што правиш ти, бе, немој, ќе го пукам, немој, не! Ве мрзам, ве мрзам, ве мрзам, бе! Лиле, ептен ве мрзам! Абе, не пукај, бе, копил, главата ќе те искршам! Шо ако не пукна, бе? Пак ве мрзам! Е, па, ако неќете вие радосни скечеви, јас сам ќе си го анимирам. Драги публикуме, а сад радосни филмски новости. Можда Меркел и Саркози не се поздравија со Камерон, ама тоа не е затоа што Европска Унија се распада, туку затоа што Германци и Французи су прави хигиеничари, посебно кога бркаат Роми. Почна проектот „Купи куќа, купи стан“. Ако не исполнуваш услови, ќе мора да си одиш на работа во Афганистан. А денес се отвори и црвен тепих за граѓани. Почитувани сограѓани, добре дојдовте на црвениот тепих на владата. Дајте ги вашите предлози, кажете ги вашите проблеми. Добро, заврши црвениот тепих. Сега ти, Ставе, стави ги сите проблеми под црвениот тепих. Под тепих, шефе? Ставе! Не е исто дали проблемите се ставаат под тепих или под црвен тепих. Разбра? Ла, ла. Ла, ла, ла. Ла, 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 ла. Бу! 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 Happy New Year.